Зелената коалиција поднесе жалба до второстепената комисија на Министерството за животна средина против решението со кое на Метрутхем му се овозможува постапка за рестарт на топилница. СДСМ да го заобиколи Велес бара ВМРО ДПМН. Во Обштинскиот комитет на оваа партија сметаат дека социјалдемократите немаат образ да се појават пред Велешани. Христо Петрески е добитник на годинешното Рацинново признание. Наградата ја добива за романот «Лифтот не е за двајца». Од 18 мај до 18 јуни, голема промотивна акција во сите Жито маркети. Соберете 20 купони и со минимална доплата добијте 2 кригли за пиво од 400 милилитри. Да го дочекаме Европското фудбалско првенство подготвени да прославуваме заедно. Секогаш верни на вас. Жито маркети. Во Тргошпет на 200 нови производи со висок квалитет и конкурентни цени од познатите брендови Eurotools, Raider и Topmaster. Изворена подена на брусилки, дупчалки, рефлектори, косилки за трева, машини за перење автомобили. Во Тргошпет голем избор на врати. Голема понуда на плочки со висок квалитет. Не грешете. Одберете квалитет. Повелете во Тргошпет. Гаранција за доверба и квалитет. Blue Market. Понуда на производи. Голем избор на галантерија за купатило, хидромасажери, туш кабини, джакузи, сауни, соларни системи, справи за фитнес и огромен избор на санитарија. Blue Market во Велес. Станете член на клуб картичките на Blue Market и добијте многу попусти и поволности. 043-673-599. Blue Market на Благој Ѓорев, наспроти новиот театар и на секаде во Македонија. Не трошете пари и време залудно. Дојдете и проверете. Навистина оригинален. Blue Market. Драги матуранти, полуматуранти и нивни родители. Пазарот на работна сила во Македонија во изминатиот период ги покажува овие линии на расположливост. Струки со високо образование кои ги има премногу и за кои многу тешко се наоѓа работа се: учител, воспитувач, социјален работник, професор за предучилишно образование и дипломиран по безбедност, одбрана и мир. Струки со високо образование кои ги има малку, кои се барани и за кои лесно се наоѓа работа се: градежен инженер, фармацевт, доктор по медицина, офталмолог, геодет инженер и компјутерски инженер програмер. Размислувај добро, одбери паметно. Влада на Република Македонија. Thank you.
Зелената коалиција поднесе жалба на решението на Министерството за животна средина до второстепената владина комисија. Со ова решение Министерството на Метротхем му овозможи да ја продолжи постапката за рестартирање на топилницата, со тоа што ќе направи уште една оценка за влијанието на животната средина од работењето на фабриката. Според зелените, постапката на Министерството е налогична, затоа што на локацијата на топилницата општината донесе измени во генералниот урбанистички план и на неа не може да работи тешка индустрија. И сметаме дека второстепената комисија треба да им наложи на Министерството единствено да разговарат, односно да даваат решение за влијание врз животната средина на алтернативна локација, а никако на локацијата која што порано беше наменета за фабриката топилница. Зелените во очиле нелогичности кога ги споредиле првото и второто писмо со намери на Метротхем на прашањето дали постојат осетливи категории на луѓе кои би биле засегнати од работењето на фабриката, во првото писмо Метротхем одговорил дека ќе има влијание врз луѓето, особено врз децата, додека пак во второто писмо тие на истото прашање одговориле негативно. Ако ова е сериозен однос спрема вака сериозно прашање за Велес, мислам дека е навистина жално. Не се плука само по грижата на Велешани за нивната иднина. Не знам како Министерството толерира едни вакви абсурдни документи да се приложуваат во разлика од 6 месеци, тотално да се променува ставот во она што е напишено во документите кои се поднесуваат. Зелените порачуваат Министерството да го прекине процесот, додека второстепената комисија не се произнесе по нивната жалба. Во спротивно ќе се жалат пред Управниот суд. СДСМ да го заобиколи Велес, бара ВМРО-ДПМН. Во Обштинскиот комитет на оваа партија сметаат дека социјалдемократите немаат образ да се појават пред Велешани. Лидерот на партијата бил виновен за илјадниците невработени во градот и затворените десетина фабрики. Тат на криминалната приватизација, која започна Бранко Црвенковски, а ја доврши неговиот коалиционен партнер Лјупчо Георгиевски, илјадниците работници останаа на улица. А сето тоа заради лично профитерство и богатење, кој е единствениот мотив кој ги движи токму овие луѓе. Од ВМРО ДПМН е велат дека Социјалдемократскиот сојуз уште еднаш покажал оти партијата нема идеја за развој. Повторно за градоначалник на Велес поставуваат истрошен политичар Велича Диев. Сметам дека со ова они покажуваат дека немаат натрепартијски кадар, бидејќи самите сте сведоци дека во изминативе 20-тина години низ редовите на СДСМ превојуваат само двајца политичари, тоа е Пецо Стојановски и Маринчо Николов, додека за разлика од тоа низ редовите на ВМРО-ДПМН во минатиот период поминаа повеќе десетина врвни политичари, тоа се сведоци граѓаните на општина Велес. Значи нема да, сепак Аце Коцевски беше 9 години градоначалник и директно учествуваше заедно со Бранко Црвенковски во сето ова претходно што беше набројано. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е велат дека најблиските соработници на Црвенковски го приграбили имотот на Порцеланка, на садите на Лозар Киро Ќучук. Тоа било доказ дека единствен интерес на СДСМ е лично богатење на функционерите. Иако некогаш го поддржуваа социјалистите од Велес, денеска го искритикуваа изборот на Аце Коцевски како кандидат за градоначалник од СДСМ. Вела дека не му ги заборавиле лошите потези кои ги направил во минатото. Човекот еднаш изгуби на локални избори. Ако еднаш некој те набрка, треба да немаш срам повтор па да се појавиш пред истата врата. Меѓутоа, нека му е со среќа. Јас ќе имав таа среќа или несреќа да бидам и ќе кажам уште сега во една кампања со него едно време кога верував дека човекот вреди и работи, кога обечаваше дека Благој Ѓорев ќе биде булевар, булеварска улица. Ме и супер си викам. Две траки надоле, две траки нагоре, решен проблем со сообраќајот, меѓутоа испадна поевтини оние бехатон плочки, па целиот град се нареди со бехатон улицата. Социјалистичката партија од Велес денеска го изрази незадоволството од кампањата на СДСМ, со која оделе од врата на врата кај граѓаните. Ваквиот потек го оценија како лицемерен, затоа што некогаш тие го критикувале истиот однос на водејачката коалиција.
Поради таквата политика на СДСМ, само во изминатава недела, во СПМ се префрлија 70 млади членови. Има млади деца, умни, вредни, паметни, како во сите партии и во Социјалдемократскиот сојуз. Меѓутоа, не можат да дојдат до израз од господата што се седнати таму и сакаат да седат доека се живи. На неодамнешните избори, социјалистите на Ристевска Шурбевски дадоа втор мандат за председател на партијата во Велес. Христо Петерски е добитник на годинешното Рацинова признание. Наградата ја добива за романот «Лифтот не е за двајца». Во трката за ова литературно признание беа 12 нови дела на македонски автори. Христо Петерски во духот на постмодерната прозна традиција, со многу усет за автентично и сугестивно кажување, испишува значајни страници на своето прозно патување од себе кон светот и од светот кон себе. Според Петерски нема автор кој не го посакува Рациновото признание. Се чувствувам многу мал и многу ситен, многу дребен во однос на улогата и мисијата на Рацин што имал во она време. Навистина тој е авангарда, тој е мисионер, тој, како што реков, тој е многу современ автор. Почесното Рациново признание годинава го доби грчкиот писател Костас Валетас. 49-те Рацинови средби ќе се одржат на 14 и 15 јуни. Тогаш ќе се доделат и највисоките поетски награди. Стартува полагањето на матурските испити. Утре средношколците ќе го покажат нивното знаење на задолжителниот тест по македонски јазик. Во вторник се полага изборен предмет. Учениците бираат помеѓу англиски јазик и математика. Според очекувањата, поголем дел од нив пресметале дека треба да ја заобиколат математиката и се пријавиле за англиски јазик. Досегашните искуства покажуваат дека средношколците подобри резултати имаат на задолжителниот отколку на изборниот предмет. Испитите во секој училиште ќе ги спроведува посебно формирана комисија, обучени професори кои извршуваат тестирање и наблюдување на процесот, кој за секој тест посебно трае по 3 часа. Од Министерството за образование информираат дека прелиминарните резултати ќе бидат објавени најдосна за еден месец до 12 јули. Потоа кандидатите кои сметаат дека нивното знаење не е правилно вреднувано, ќе можат да поднесат приговор. Со положената државна матура, учениците може да го продолжат нивното образование на било кој од факултетите ни земјата. Времето денеска е сончево и топло. Во Велес утринската температура изнесуваше 17, а дневната достигна до 31 степен. Во следните 3 дена се очекува слично време. Метеоролозите за во недела најавуваат услови за локални врнежи од дожд. Температурите ќе бидат високи. Утринските ќе се спуштат само до 17 степени, а дневните ќе се движат помеѓу 33 и 34 степени.